Почитувани, погрешните политики на власта на СДСМ и ДУИ овие 7 години резултираа со уништено образование. Бомбастично најавените реформи завршија неуспешно. Да подсетиме на националната платформа, која никогаш не се стави во функција, одложениот старт на учебните години, промената на наставните содржини со интеграција на предмети, па се до така наречената дигитализација, која значеше укинување на учебниците како основно средство за едукација. На ден пред официјалниот старт на училишната година, образованието, кое е клуч за креирање и одржување на државата, беше во фаза на тестирање. Родителите, учениците и наставниците, најзасегнатите, а и Синдикатот за образование и науки и култура, алармира на бројни недостатоци. Надлежните бараа трпение. Власта на Ковачевски и Ахмети правеше бројни експерименти, а почетокот на секоја учебна година беше проследен со скандали. Да подсетиме. Учениците кои немаа услови да ја следат онлайн наставата беа насочени кон скратена наставна програма на националните телевизиски канали и учење од скрипти. Новите така наречени реформи за воведување дигитални учебници останаа без дигитални учебници, а учениците и без хартиени учебници, што предизвика дискриминација меѓу најмладите. Само оваа година, од 123 учебници за основно образование, недостасуваа една третина, затоа што надлежниците фаворизираа и се фокусираа на изборот на фирма за печатање, а не на квалитетот на учебниците и времетраењето потребно за нивна подготовка и печатење. Да ве подсетиме, на Албанија на исток, Бугарија на запад, збир на агли во триаголник од 190 и 200 степени и слично. Надлеждите се правдаа дека немале автори, немале рецензенти и средства за печатење на учебниците. Потоа немаа средства ниту за печатење на свидетелства, кои што учениците не се ги добиваа навреме и се запишуваа во средно училиште со посулчиња подпишани од директорот. Македонија сите овие години остана на дното според резултатите од ПИСА тестирањето и од година во година и во година добиваме се полоши и покатастрофални резултати. Ова секако е резултат на работата, односно неработата, на неспособните кадри кои беа начело на институциите и ова е резултат и од непромислените и насила направени промени во образовниот систем во изминатите 7 години. Воопшто не се водеше грижа за континуитет во образовните политики, ниту се водеше грижа за отстварливоста на тие предложени политики. Со секој ребаланс на буџетот се кратеа пари за образованието, што представува јасен показател за тоа дека образованието не беше приоритет на оваа влада. Дополнително, ги манипулираа и наставниците, односно наставниот кадар, со зголемување на платите и дадоа ветувања кои на крај повторно не ги исполнија во целост. Например, подпишување на колективниот договор во месец мај оваа година. Почитувани, во Македонија никогаш не било полошо. Затоа, важно е да ги поразиме. Важно е да се стави приоритет на образованието, затоа што какво образование имаме, таква држава ќе имаме. Ви благодарам.